O vernici, brajke i sestri muslimani, čovjek od na sudnji den, ke reče, o, teško mene, e, samo da se podgotviv za život od moj. Subhanallah. O, brajke i sestri muslimani, namaz od je fars na čovjek od koji je prepišen. Siti misla deka Allah Đelešanohu je milosan i su milosan, pa Allah Đelešanohu subhanava ke nije otprosti, pa brajke sestri muslimani, pa ti ako ne kojnaš, ti ako ne vidiš pokoren, pa Allah Đelešanohu kako ke ti otprosti? Subhanava, kako ke vi otprosti? Ako denešno vreme, eve prosto ke kažem jas, ako denešno vreme jas ne kojnam, nego samo vikam, ajde, Alhamdulillah, ima Gospod, Alhamdulillah, ja sam musliman, a ne ih ispunam islamske dužnosti. Znači, ne se znaje što me čeka, da li džennet, da li džehennem. Ama čovjek od koga će se obrati na Allah Dželešanuhu sa sećde, koga čovjek od koga će se obrati na Allah Dželešanuhu sa pokornost, togaš čovjek od ima nada i togaš se raduva i Allah Dželešanuhu ветува за верниците голема награда, субханаллах. Со зошто? Со дженнет, субханаллах. Брајки сестри муслимани, значи има две ствари. Има дженнет, има джехеннем. Дженнетот е вечно уживање, каде што нема плачење, каде што нема тага, каде што нема проблеми, каде што нема умирање, каде што има само вечен живот. А што е джехеннем? Джехеннем е, брајки сестри муслимани, оние кои не се покорни на Аллах Дželешануху, оние кои лажат, оние кои крадат, оние кои не го обожават Аллах Дželешануху, оние кои го мразат Аллах Дželешануху, оние кои не го извршуваат намазот. О, брајки и сестри муслимани, да се свестиме денешно време, да бидиме покорни, а пратеникот салаллаху алейхи ва селем реко, никогаш и ништо вика не видев страв, осем вика во кабурот, вика да нам Аллах зачуват. Размислите, пејгамберот салаллаху алейхи ва селем видел голем страв во кабурот, а денешно време ние верници, субханава, па ние што не чекат, брајки се се муслимани. Пратеникот салаллаху алейхи ва селем рекол, кога некој од вас ќе влези во џамија, нека не седнува додека не клајна два рекати, субханава. Овој хадис го бележил Бухари и Муслим. Па брајки сестри муслимани, да видиме покорни на Аллах Дželешануху. На денот кога против нив ке сведочат јазиците нивни и рацете нивни и нозете нивни за тоа што го правеле. Па брајки сестри муслимани, инчава да видиме покорни на Аллах Дželешануху. Да го обожавам само Аллах Дželешануху, да кажем ла илаха илля Аллах, да се плашиме. Оти денешно време ние ако кажеме плашете се од Аллах Дželешануху, ние го свајкаме како увреда, како навреда. Али асабите кои ќе ги прашале плашете се од Аллах Дželешануху, тие со солзи на очите со наведната глава и плачеле. А денешно време каде сме ние? Каде сме ние денешно време? Значи намазот е фарс на човекот. Види која вредност има во абдесот, субханава. Кога муслиманот или муслиманката ќе се абдеси, со капките на абдесот излегуват и неговите гревови. Значи, абдесот ги пере гревовите на секој инсан, како што водата ги пере во луканите алишта. Субханава, гледајте која вредност има абдесот само. Размислите, брајки сестри муслимани, кој ве создал? Кој ви дава да храна? Кој ви дава храна? Кој ви дава наутро да станете? Кој ви дава деца? Кој ви дава вечен живот? Ова е важно живање кога го напуштиме. Али иншаллах, кој ќе се преседиме на ахирет, тука брајки сестри муслимани, не се знае дали дженнет или джехеннем. Секој бите ќе вкуси смртта, само денот суден ќе му биде награда, така Аллах Дželешануху, кој го изработи доброто и лошо. Зато иншаллах, да бидиме ние верници, да бидиме покорни, да го извршуваме намазот, кој ќе бидиме од оние кои ќе заслужиме дженнет. Па видите